Дадовме многу податоци, многу информации за многу позитивни трендови во Македонија, но и за многу предизвици и начинот како гледаме ние на нив и како треба да се надминат и разрешат. Се видовме и со господинот Лидингтон, човек кој што добро го познаваме, затоа што ја посети Македонија минатата година, од позиција на министер за Европа во владата на Англија. Сега е на многу висока позиција во британскиот парламент и имавме разговор со него, со човек кој што има можеби најголемо знаење за Македонија, споредено со сите останати. Го апдейтиравме со најновите информации и случувања, перспективите до изборите, но и после изборите, што треба и може да се очекува. Ги слушнавме неговите размислувања, неговите информации. На средбите во Конзервативната партија бевме со цел да воспоставиме добри релации, да ги зајакнеме релациите со оваа партија, но и да информираме за Република Македонија, да дадеме прецизни информации за состојбите во Република Македонија на политички план, на економски план, да отвориме нови перспективи на соработка и да прецизираме за многу детали кои што не се познати тука или можеби не се доволно познати.